Благодарам, потпретседателка, почитувани колешки. Ако се сеќавате, вашиот министер во времето на ДУИ Јетон Шакири во тоа време немаше слух да ги прими на разговор ниту наставниците, ниту учениците. Сигурен сум дека ќе се сетите. И затоа токму во тој период образовниот систем ни стоеше во место, а сега ќе ви дадам пример за упис на првачиња. 2010-11 година во Тетово 1050 ученици во прво одделение, 2015-16 920, 2024-5 780. Гостивар, 2010-11 980, 2015-16 860 ученици и 2024-2025 720. Струга, 2010 година 720, 2015 650, 2024 540. Кичево, 2010 680, 2015 610, 2024 540. Чаир, 950 2010 година, 2015 870, 2024 760. Од местото каде што доаѓам јас, Сарај, 2010 година 420, 2015 390, 2024 340. Липково, 360 2010 година, 330 2015 година, 2024 290. По овие податоци сум сигурен дека овој закон е добар и мислам дека конечно ќе ме разберете сите оние кои сте против овој закон. Благодарам. Контрареплика.